Живеам во Охрид, татко на три деца. Јас не сум доктор, јас сум менаџер. Учев школа во Америка за менаџмент, сега живеам во Охрид, татко на три деца. И менаџер, така, менаџер. Не сум доктор. Добро. Ова е заболекар, ова е за крвна слика. Зашто ќе правиме муабет денес, за менаџирање или за забите за кариесот или за крвната слика, ме разбирате? Ќе го уништуваат езерото. Како треба да се уредува, така? Како треба да се Треба да се уредува без крадење, иначе ова вегета ми ја дадоа во Охрид, да им дам на колегија вака малу да А, господине Цветковски, да замезите со парите што ги лапате. Ве молам, господине Цветковски. Од населба Црногорци, Охрид, вегета, да замезат со парите што ги лапате. Господинот Пецаков е пратеник во Собранието на Македонија, што значи ако не го изгласате за градоначалник, тој пак ќе си биди пратеник и ќе зема колку, 2-3 илјади евра плата ти е, така, тој нема контакт со нашиве реални проблеми, ние што земаме 200-300 евра плата, тој зема 2-3 илјади евра плата, значи ќе си продолжи да си биди пратеник. Господинот Константин зема околу 1000 евра плата, јас вака планирам да работам за 500 евра. Све што е над 500 евра, секој први пред општина ќе го донирам на социјални случаи. Кој нема да дојдите, 500 евра од пола од мојата плата ќе ги донирам пред општина. Тоа работи за прашањето за туризам и за плановите на господинот Пецаков, за тоа се однесува репликата. Не може господинот Пецаков да прави планови за туризам, пошто не му е струка. Тој може да прави планови за заби како да пломбира, не за туризам.